До денес сме сведоци на пресконференции кои се одржуваат од страна на ДПМН и СДСМ, односно ја замајуваат јавноста и граѓаните ги носат во заблуда. Општина Битола е во тотален хаос, бидејќи Советот нема никакво мнозинство. Советот на Општина Битола е нефункционален поради ароганцијата на кадрите кои го следија и коалицијата помеѓу СДСМ и ДПМН е за лично профитерство. Пријатијата книжат енорми загуби поради партиските вработувања во јавните предпријатија и покачувањето на плати од страна на СДСМ и ДПМН на нивни функционери и партиски војници. Актуелни беа велосипедските патеки, односно уредувањето на тротуарите и дружниот тек во Битола. Но граѓаните немаат никаков приказ како се одвивала целокупната ситуација и како се вршило гласањето на Општина Битола. Дали имало мнозинство или немало мнозинство. Сите договори кои се одвиваат позади затворени врати се сокриени од граѓаните.